Драги наши, добро утро. Денеска се наоѓаме во објектот Мајски цвет, каде што ќе имаме можност да се дружиме со нашите најмлади, со нашите најмили. И многу ми е драго што екипата денеска е тука, затоа што уште еднаш ќе покажеме како народ, како држава, дека се грижиме за екологијата. А зошто го велам ова, ќе дознаеме во продолжение од господинот Андреј Ѓокич, кој што е директор на Суниленс, и Марија Пецановски, која што е раководител на објектот Мајски цвет. А бога ми ќе покажеме. Добро утро за вас, драго ми е што денеска нашата екипа е тука со убав повод, затоа што дечињата освоја прво место. Ајде да ни објасните за што станува збор. Добро утро, благодарам на интервјуто. Проектот Учиме за собирање и рециклирање на отпадни масла веќе се спроведува од 2017 година. Со него се опфаќаат голем број на дечиња од прешколска возраст. Се спроведува во 16 градинки во градот Скопје. Меѓутоа можеме да кажеме во последните 2 години градинката Мајски цвет навистина прави разлика во тоа како го спроведува и реализира проектот, во поглед на креативност, во исто така во поглед на сработени работилници со дечињата и многу екстра активности кои што навистина придонесуваат до една нова димензија на проектот, односно кон тоа што и негова цел креативно да се спроведува со нормално знаење на педагозите и воспитувачите и нивна инволвираност, и навистина е постигнат голем успех и затоа и втора година поред добиваат прво место како дел од наградната игра која што ја спроведуваме за сите градинки кои учествуваат во проектот. И ние на наше големо задоволство оваа година највеќе и собраа отпадно масло, околу 400 литри, што е зголемување за 300 литри во споредба со тоа што го собраа минатата година, и секако со нивна помош направивме и една збирка минатата година, каде што најголем дел од материјалите во таа збирка дојде од градинката Мајски цвет. Тоа се значи драмски представи за собирање и рециклирање на отпадно масло, песнички, екопеснички и многу други предложени активности кои што они низ годините ги спроведува, и навистина е едно богатство за проектот кога некоја институција сака да го спроведува правилно. Така, браво, и секоја чест уште еднаш. Марија, ајде малку повеќе да позборувам, бидејќи вие сте раководител токму новој објект каде што сега се наоѓаме Мајски цвет. Колку е важно уште од најрана возраст децата да се учат дека треба да ја зачуваме нашата животна средина, бидејќи планетата е единственото место кое што го имаме за живење. Како тие реагираат на сето ова? Така. Добро утро и од Мајски цвет, значи по не знам кој пат сте повторно наши драги гости. Ќе продолжиме и во иднина. Така, да. Дечињата се тие кои што највеќе учат, од најмали нозен или најмногу впиваат во мозочињата и ги стекнуваат тие здрави навики. Покрај тоа што нели кај нив стекнуваме здрави хигиенски навики, стекнуваме и навики за да чуваат својата околина, за да им биде побаво место за живење. Покрај оние секојдневните собирања на хартија или пластика кои што нели ги применуваме тука во градинката, ова има една необична активност која што им е доста интересна и во која што нели заедно со своите родители со задоволство учествуваат и секогаш прашуваат нели кога ќе имаме нова работилница и сакаат што повеќе нели за заеднички да зачуваме околината и да ни биде поздраво место за живење. Така. А кои други проекти се предвидени можеби за понатаму кои што исто така ќе зачуваат нашата планета? Па видете, овој проект веќе, како што напоменав, доста години се спроведува и има дадено доволно фидбек дека правилно неговото правилно спроведување носи резултати, така да во иднина сигурно има простор за нови едукативни проекти, можеби да се прошират надвор од градот Скопје во градинките. И исто така многу важен момент е да се продолжи и во основно и во средно училиште еколошката едукација, со тоа што значи оваа платформа која што ја воспоставивме и се спроведува неколку години дава навистина можност да се размислува како дел од националниот едукативен систем дека треба да имаме еколошки теми и можеби посериозна еколошка настава која ќе продолжи за да се надополни базата која тука се креира од најрана возраст кај децата на еколошки вредности и еколошки навики, доколку таа продолжи во основните и средните училишта, тогаш навистина мислам дека би се постигнал правиот ефект за кога ќе станат полнолетни граѓани на оваа држава да имаат навистина општествена одговорност
кон животната средина, а тоа води и кон креирање на други вредности и одговорности кон самото општество, кон другите луѓе, кон природата, животните и растенијата и така натаму. Така да ова е би заклучил дека ова е еден добар проект кој што треба да се надгради. Ние сме тука за да можеби креираме и додатни партнерства, јавно-приватни и со други институции и невладини организации за тоа да може на пошироко ниво да се прошири. Така и да биде направено како што е направено, бидејќи денеска имаме можност да бидеме сведоци на тоа свечено доделување на прво место Марија. Видовме родители, баби, дедовци кои што доаѓаат за да си ги видат своите деца и внучиња. Така, да. Значи, денеска ги поканивме сите со задоволство да ја примиме наградата која што ја освоивме од Сунилес. Осмислена е една, приредба од страна на дечињата за нашите драги гости, а потоа ќе имаме и еден продажен базар со зготвена храна која што направија дома заедно за време на викендот дечињата со своите родители и баби и дедовци, така да со задоволство, ве покануваме да го проследите остатокот од настанот денес. Ви имате и две тегли во вашите раце. Објаснете ни зошто и што тие означуваат и што има внатре? Така, за ова и се работи всушност за проектот, така да добро би било да објасниме, супер прашање. Значи во левата рака носам отпадно масло. Значи тоа е тоа за кое што учат дечињата и тоа е целиот проект всушност, да се запознаат што е отпадното масло, како се создава, како ја загадува животната средина, како понатаму со него треба да се справуваме, како тоа се рециклира, што се добива кога се рециклира и зашто е важно они да ги создадат тие своји навики и да се грижат за отпадот кој што ние сите го создаваме како домаќинство. И сега од отпадното масло потоа се добива биодизел, значи тоа е обновливо гориво, сите веќе знаеме за него, зелено гориво. И важно е децата да научат, да го видат, да знаат дека потоа се користи во автомобилите, дека помалку ја загадува животната средина бидејќи е алтернативно еколошко гориво. Во тој поглед, значи и градинката, особено Мајски цвет, прави големи напори практично да им покаже на дечињата, значи како изгледа отпадно масло, имаат многу вежби каде што споредуваат различни видови на отпадни масла, приготвуваат храна, па потоа за дечињата да видат како се селектира таа храна. И нормално потоа им објаснуваат дека ние како лиценцирана компанија тоа го собираме, го третираме према сите законски стандарди и потоа тоа се извезува надвор од државата за производители кои што го произведуваат биодизелот. Така да тој циклус е многу важен да им се објасни на дечињата и практично. И тука секако голема важност има инволвираност од страна на родителите. Бидејќи едно е кога слушаме теорија или во градинка кога гледаме нешто, а друго е кога дома тоа навистина се случува кога родителите пржат храна, децата да видат на лице место дека тоа се селектира, собира и потоа соодветно предава до овластени компании.